Со комплетирањето на сезоната во Трета лига Исток, позната е листата на најдобрите стрелци. Тоше Манов, фудбалерот на Овче Поле, најдобар стрелец со постигнати 21 гол, со што беше убедлив оваа сезона. А втор најдобар стрелец на Истокот е Марио Атанасов, фудбалерот на Карвинци, постигна 16 погодоци, пет помалку од најдобриот стрелец. Никола Костадинов од екипата на Победа Валандово постигна девет гола, а по осум гола имаат Јован Дојчинов и Кристијан Крстов од екипата на Брегалница Делчево, Марио Костадинов и Крсте Тодоров од екипата на Ударник од Пирава, како и Ристо Миленковиќ од екипата на Победа Валандово. По седум погодоци оваа сезона, која измина, постигнаа Димче Јовов за екипата на Хоризонт Турново, Андреја Спасик за Ударник и Ѓорги Султанов од тимот на Овче Поле. Автоголови оваа сезона се постигнаа Виктор Андреевски од Малеш, Глигор Атанасов од екипата на Тиверија, фудбалерите на Карбинци Тоше Спиридонов и Тоше Стојанов, како и Костадин Танев од екипата на Дојранско езеро. Екипата на Победа Валандово заврши на првото место и го доби шампионскиот пехар, но во баражот за Втора лига загуби од Камини. Шампионот на Трета лига Запад со резултат од 2-0 беше подобар во баражот кој што се одигра во Штип, а со тоа екипата на Камини е нов член на Втората македонска фудбалска лига. Со тоа екипата од Валандово останува и следната сезона во Трета лига Исток.